не достига огревно дрво во Струмица. Граѓаните се жалат дека не им се испорачуваат договорените количини огревно дрво, но и дека тешко се доаѓа до нов договор со шумското стопанство Беласица. Со зголемувањето на цените на енергенсите, голем број домакинства од регионот го префрлуваат грејењето на дрва, но пак се загрижени како ќе биде оваа зима. Со дрвата е многу криза. Со дрвата, а еден кубик дрва 50 до 60 евра. Тоа е, не е било никој пат. И јас сум 60 години. И јас сум на дрва се грејам. Ама това, како што е, така не е убаво. И тешко ке е зимата. Многу голем криза. Не знам всичко. Нема, нема, ништо нема. Многу скапо. Кажувото ти 4000 динара бил с кубико. Не знам как ќе правам. Ги плаќаш од шумското дрво, ама не ги носат. Скапо ги и дава дрвот. Колку се годинава? На црно да ги земат 4 лади, така не знам там колку е шумското. Од шумското стопанство Беласица велат дека нема простор за паника. Имало доволно огревно дрво и ќе стигне до граѓаните. Во Струмичкото јавно предпријатие Струмица Газ потврдуваат дека е намален интересот за приклучоци од страна на домакинствата. Ова е особено затоа што се уште не се знае и колкава ќе биде цената на компресираниот газ во текот на зимските месеци. Цената на компресираниот газ е дополнително оптоварена и од цената на струјата. Тоа е затоа што е необходно компримирање на самиот газ, а компресорите користат електрична енергија. Исто така, дополнително е оптоварена и заради преносот. Преносот се врши со транспортери по земјен, по копнен пат, така да цената на природниот газ, на компримирани природен газ, зависи и од цената на нафтата, која е исто така во овој период, во ова година, доста висока. На природен газ се греат локалните институции, училиштата во Струмица, но и голем број домакинства и индустријски капацитети.